пред точно 10 месеци имавме една идеја и идејата денеска ја реализираме. Идејата на почеток ја напишав во неколку реченици на еден лист и му ја покажав на мојот партнер Ферки Демировски, кој го прифати предизвикот и заедно решивме овој пат да го одиме и денеска таа идеја станува реалност. Почитувани присутни, верувајте дека патот на успехот, односно качувајќи се по скалите на успехот, представува еден тежок предизвик. Знаејќи ја ситуацијата и бирократијата како функционира и знаејќи ја ковид ситуацијата во светот и во нашата држава, верувајте дека тој пат стана уште потежок. Меѓутоа, благодарение на неколку луѓе, тој пат ние успеавме да го поминеме полесно. Затоа, користам прилика во моје лично име и во име на ВФВ, првим, да се заблагодарам на господинот Али Ахмети, кој беше подкрепа со сугестии, со совети и со неговиот став екзекутивен на чело на господинот Артан Груби, вице-премиер, што ние успеавме да догураме до денешниот ден. Исто така, сакам да го напоменам, иако не е присутен овдека, господинот Заев, кој ни даде максимална подршка, он не е присутен денеска поради тоа што има обврски државни, меѓутоа, тука е заменик председателот Битичи, тука е ресорниот министер Венко Филипче, кој на кого искрено се заблагодарувам во моје име и во име на ВФВ. Во овој наш регион и тоа како оддамна недостасуваше еден ваков медицински центар, кој што ќе се грижи за здравјето на нашите клиенти, а неизоставен дел од нашата цел е да се грижиме преку добра услуга, добар однос и добар збор, бидејќи нашиот народ има потреба од една таква услуга. Ние како ВФВ Грузвација ја искористивме целата наша креативност и мрежа на познаности и пријатели и благодарение на нив денеска заедно со сите вас имаме чест да отвориме еден ваков грандиозен објект. Горди сме што успеавме да обезведиме медицинска опрема од последна технологија, но уште погорди сме што можеме да имаме еден голем тим на доктори и медицински персонал кој што го видовте, кои што се задолжени да им дадат душа на овие машини и луѓето да можат да добијат колку што е можно подобра услуга. Се надевам дека ова е само еден почеток на долгогодишна соработка, каде што сите од овој регион ќе може да учествуваат заедно. Е, мате би здрав, те селам керевтурен ко Амаро Романичи, а кавај је кант кај со правајале заедно, е канудинел најшукар кана баше Амаре Манушенге. Овен састе.